Па јас, за разлика од господинот Ѓорчев, сум позагрижен за Македонија отколку за овие земјите што ги спомена господинот Ѓорчев. Загрижен сум затоа што реториката и политичката волја што ја демонстрира претседателот на владата, господинот Христијан Мицковски, како да зависи од територијата и соговорникот. Планот за раст и развој, кој што денеска во Тирана на јавна сцена беше поддржан од него, имаше шанса да се спроведе во нашата држава многу порано. Врските за имплементација на планот за раст и развој имаат јасни чекори и временска рамка. Никој не е крив, нити автомобилската индустрија во Германија, нити пензионерите во Франција, затоа што наместо до јуни да ги донесат пакетот на закони од правосудството, министерот за правда си ја тераше својата магистратура.